Седите дома, како го поднесувате полицискиот час? Интересно прашање. Интересно прашање, се навикнаме се веќе. И стана рутина. Дисциплинирано сега навремено обезбедуваме све што ни треба. И сега веќе добро нешто е од 21 часот полицискиот час е во ред. Тоа ни е повозрасна генерација, но тој што е преку викендот е малку сепак по, како да ви кажам, малку дека порано, али добро е, се издржува. Се зборува дека ќе се воведат нови рестриктивни мерки. Што мислите, треба ли? Па не ги немам слушнато кои се тие нови рестриктивни мерки. Не знам за што се работи, освен ова што е за Куманово. Тука за Дали сметате дека треба да се воведат? Видете се, ако се направи аналитички осврт на целото ова до сегашно поведение на граѓаните, дали тие се придржуваат кон тие. Сепак институцијата која што е задолжена за ова треба да направи добра анализа и да направи се дали треба или не треба. Значи, што е да се каже сега е во контекст на рестриктивните мерки, дали се доволни или не, треба, сепак има стручни лица треба да видат. Али мислам дека во ред. Во ред е. Ова до сега е во ред, народот полека се привикнува. Малку доаѓа повеќе криза, али сето тоа го помируваме со домашни обврски, со јадење, со чистење, со спиење, со телевизија, книги, читање и тоа е све. Што ви паѓа најтешко? Па има моменти криза кој ќе не фати, го поднесуваме и тоа на некој начин. Се зборува за воведување нови рестриктивни мерки. Што мислите, дали би требало? Па можда ако така помине вирусот треба да да биде што побрзо да помине, да ја надминеме кризата. Имате ли идеја што би направиле од кога ќе заврши цело ова? Како? Што би направиле од како ќе заврши кризата? Па ништо. Ќе се продолжите со живот? Исто ќе тече животот како секојдневно, нормално. Ќе бидеме пресреќни кој ќе помине ова се. Па јас имам проблем со дишењето и највише мислам сув ми е воздухот внатре и само излагам на балкон да земам воздух. Се зборува дека ќе се заострат мерките. Што мислите, дали би требало? Па би требало, за да не се шири, би требало. Иначе вака повеќе ќе се шири и што ќе правиме? Ќе се разболеме повеќе. Вака кога не се шириме не може да се повеќе, мислам кога не се движиме не може да се шири толку. Дали ви паѓа тешко седењето по дома и полицискиот час? Бев да регистрирам кола и да се видам со девојка ми, така да... А како издржувате кога треба да седиме дома? Многу тешко. Зборува за нови рестриктивни мерки. Дали сте за воведување на уште поостроги мерки за седењето? Реално со вчерашната ситуација зашто да не? Многу тешко. Тешко. Ево, си наоѓам работа. На пазар, ова, и тоа. А што мислите, еве се преговара за воведување на нови рестриктивни мерки. Сте за или не? Што да ви кажам, ако треба, треба. Ако не треба, сме живи и здрави. Што ви паѓа најтешко од седењето дома? Си наоѓам работа дома. Не ми е многу тешко, си наоѓам работа. Ова, она, и читање, и пишување, и сите тие работи. Како ви издржувате по дома за време на полицискиот час? Па тешко, али тоа е тоа. Дали сте за воведување на нови рестриктивни мерки што уште повеќе ќе ни го ограничат движењето? Да. Ако има потреба и ако е тоа предлог на министерот спрема Светската здравствена организација, да. Мислам дека може да поминеме, не е како што било, слобода на движење ограничено е, меѓутоа, искачаме кога треба, дезинфекција по дома, раце миење, мислам дека ако има потреба, дека би требало. Што ви паѓа најтешко од седењето дома? Па, изолацијата. Како да ви кажам, вестите, тоа ми паѓа тешко што многу вести има, што морбидно некако изгледа, слушаш секој ден колку има ново заболени. Тоа иначе самата изолација не е толку тешка, а вестите, информациите секојдневно што ги слушаме. Имате ли идеја што ќе направите од кога ќе заврши сето ова? Што ќе направам? Па што да ви кажам, ќе излезам кога ќе е убаво времето, со пријателки ќе се видам, внучињата ќе си ги видам, не сум ги видела внучињата. Тоа ми е најбитно. Значи, дружењето ми фали. Све издржувам. Све, имам 87 години и све издржувам.
Што мислите за уште порестриктивни мерки? Дали ќе се согласите со тоа? Па да ви кажам право, нека му ја мислат големите. Ние што ќе дојде добро, дојде е нашето. Ние кој не слуша нас? Се гледате ли со фамилија? Ви паѓа ли тешко тоа? Ние фамилиарно сме тука заедно и една внука имам што е башката е у Германија. Тоа ми е најтешко внучето што не можам да си го видам, искрено да ја кажам. Имате ли идеја што ќе направите кога ќе заврши цела ова работа? Јас пензионер што можам да правам? Кафе да пијам и да читам новини и да гледам телевизија. Ете тоа можам. Друго ништо, се сме распрчкани. Две заеднички фамилии, во годината јас одуча 6 месеци сум во Германија. По 3 месеци седиме со сестра ми, се менјаме. Една оде, друга иде, детето очуваме, школа го носиме и таму не бетер од овдека. Дете не смеш само да го оставиш да иде до школа. Страшна работа. Нема од каде нема луѓе. А нема проблем. А што мислите за воведување уште порестриктивни мерки? Па не едно. Како ти кажам? Ви издржале ли по дома како во Куманово цел викенд? Па издржали се, кој се мора и така. Имате ли идеја што би направиле кога ќе заврши полицискиот час и вонредната система? Не едно. Да рекла до крајот на месецот, мислам, ќе биде.